се уредуваат условите за начинот на градење и легализација на дивоградби во селото Караслари. Одлуката ја усвои Советот на вчера одржаната 34-та седница поради немање на урбанистички план. Опфатено е земјиште од околу 20 хектари, на кое се регулира издавањето градежни дозволи и процесот на легализирање дивоградби. Со донесување на оваа одлука за село Долно Караслари, ќе се задоволи потребата на граѓаните за барање одобренија за градење. Планскиот опфат ќе значи дека овој простор се формира како земјиште за градба и ќе се олесни постапката за издавање на одобренија за градење, како и ќе се постигне забрзување на процесот на легализација на бесправно изградените објекти. Просторот во Караслари, според овој документ, е поделен во неколку класи. Во рамки на планскиот опфат, утврдени се повеќе групи на класи на намена, и тоа домување, комерцијални и деловни намени, јавни институции, зеленило и рекреација, инфраструктура.